Кај најголем дел од општините воочена е нецелосна пополнетост на работните места во секторите за инспекциски надзор. Кај некои од општините недостасува и половина од предвидениот кадар во инспекциска служба, а некаде се празни дел од раководните места. Ова го покажува истражувањето кое е спроведено од страна на Центарот за граѓански комуникации заедно со осум здруженија на граѓани на локално ниво, во рамките на проектот Заштита од корупција, што се спроведува со финансиска помош од Амбасадата на Кралството Холандија во Скопје. Истражувањето покажува дека само дел од општините ја почитуваат законската обврска за изготвување полугодишни извештаи за работата на инспекциската служба во рамките на општината и нивно објавување на веб страницата. Воочени се големи разлики помеѓу општините во однос на бројот на издадени опомени и решенија од страна на инспекциските служби. Со тоа што кај некои од општините на годишно ниво се изречени над 1000, а во некои ниту една опомена или решение. Оваа состојба поттикнува сомнежи за неефикасност на службите и корупција. Општините немаат антикорупциска програма за инспекциската служба, ниту пак интерна процедура за спречување на судирот на интереси. Според Законот за управна инспекција, Државниот управен инспекторат во рамките на своите надлежности врши надзор и на примената на Законот за инспекциски надзор. Истражувањето открива дека бројот на спроведените инспекциски надзори во општините од страна на Државниот управен инспекторат варира од општина до општина, а постојат општини каде што надзорот не е спроведен со години. Имајќи ги предвид актуелните состојби, потребно е во иднина општините да ги пополнат испразнетите места во секторите за инспекциски надзор со соодветен стручен кадар, да изготвуваат шесмесечни извештаи за работата на инспекциските служби во рамките на општината, во кои детално ќе бидат прикажани спроведените надзори и наодите од нив. Понатаму, потребно е општините да ги објавуваат изречените опомени и решенија од инспекциските служби, како и на конечните одлуки од прекршочните и кривичните постапки, преку кои би се зголемила свеста и би се намалиле прекршоците, и истовремено би се зголемила довербата на граѓаните во работата на инспекциските служби. За овие и за другите наоди и препораки, прочитајте во истражувањето Слаби капацитети на инспекциските служби во општините, кое е објавено на веб страницата на Центарот за граѓански комуникации www.ccc.org.mk.